кога светот ја живееше можеби најтешката година, зафатено до на страшна пандемија COVID-19, сепак спортскиот свет имаше можност да се радува. Еве сега и со Олимпијадата се гледа дека народот го сака спортот, а олимпизмот извојува голема победа со тоа што успеа на некој начин да ја организира Олимпијадата, која требаше да се одржи минатата година, па еве се одржува сега во Токио и во неколку градови во Јапонија, но сите забележуваат, ги нема гледачите. Без нив некако не е толку интересно. Усејн Болт, кога ќе се појавеше на патеката, па тоа беше експлозија од воодушевување. Тој ги мотивираше и другите, и конкурентите да го напаѓаат, да постигнуваат добри резултати, зашто гледачите беа тука, тие сакаат да видат нешто големо, врвно во спортот. Во исто време живееле Пиер де Кубертен и Гоце Делчев. Пиер де Кубертен, младите може би не знаат, е основоположникот на современите Олимписки игри, кои стартува пред 125 години, 1896-та во Атина, тока што и рече, не е битно да се победи, битно е да се учествува. Со тоа сакаше да каже дека битно е младината од светот да се собере, да соработува, да учествува на Олимпијадата, без оглед на тоа каков резултат ќе постигне. Резултатите доаѓаа подоцна, откако веќе стапи на сцена оној тренажен процес, современ тренажен процес. Меѓутоа, во исто време, реков, живееше и Гоце Делчев. Па некако се судираат двете мисли. Кубертен викаше, важно е да се учествува без оглед на постигнатиот резултат, а Гоце Делчев исто така, нешто слично како Кубертен, имаше една визија, светот да се претвори во едно поле за културен надпревар меѓу народите, да се заборават несогласиците, да се заборават војните. Впрочем, тоа е и основното во нашето живење. Е сега, колку е Олимпијадата значајна, да кажам и од еден друг аспект, бидејќи сум бил на 15 Олимпијади, сум имал контакти и со спортисти, а и со гледачи. Сум среќавал и повозрасни луѓе. Сум среќавал луѓе кои доаѓале во количка, парализирани, со штеки, за да дојдат на Олимпијадата. Во тоа е големината на овие спортски надпревари. И затоа треба да се почитува напорот, например, на јапонците, кои покрај тоа што има отпор кај своите граѓани, жителите на Јапонија, да не се одржи Олимпијадата, ја организираат со највисоки мерки за безбедност на луѓето од пандемијата. И сега да дојдам до она најбитното што сакам да го кажам за резултатите. Па на ова Олимпијада ние постигнавме еден блескав резултат, сребрен медал, Дејан Ѓоргиевски, нашиот надпреварувач во тејквондо. Тоа е момче кое зрачи од самоувереност, од сигурност, и кога човек ќе го погледне, веднаш знае дека во него се крие голем квалитет и дека она што го кажува оптимистички пред настапот може да се оствари, кој што се оствари и сега. За жал, тоа е поединечен случај. Во македонскиот спорт се јавуваат таленти како на времето Трстена, Сејдиу, Аце Русевски, Благоја Ѓоргиевски, кои беа носители на медали на Олимпијадите, на Стојна Вангеловска, капитен беше на репрезентацијата на Југославија во кошарка, но сето тоа некако беше инцидентно и се ми се чини дека на спортот не му се придава она значење во државата што треба да го има. И затоа викам, ова е поединечен случај. Каде се другите теквондисти? Каде се борачите? Во тоа е лошото кај нас во Македонија, што немаме една стратегија и што спортот не е влезен во системот на државата, да се знае колку добива и во рамките од тоа да се програмира активноста на секој спортист. Па ова нека биде убав повод
настапот на Дејан Ѓоргиевски во Токио и медалот, сребрениот во теквондо, убав повод да се размисли да се направи на вистина една стратегија во спортот која долги години ја чекаме.